Саемот беше наменет за учениците од гостиварските училишта кои го изучуваат германскиот и францускиот јазик. Целта на проектот е да се претстават двата јазици и нивната меѓусебна конкурентност. Проектот „Го читаме другиот“ е последниот настан од низата успешни проекти кои што ги спроведува Францускиот институт во соработка со Германската амбасада, заедно со Германската амбасада и Гете институт Скопје. Идејата за овој проект дојде од фактот што Франција е поканета да биде почесен гостин на саемот на книга кој што се одржува секоја година во Франкфурт, ова ќе се одржи во октомври 2017 година. Затоа акцентот е ставен на читањето. Со тоа сакаме да ги охрабриме и со тоа што истовремено одржуваме и француски и германски саем на книга, сакаме да потенцираме дека јазиците не стојат во конкуренција едни со други, туку тие си помагаат. И сеедно дали се работи за француски, германски, албански или македонски јазик, тие само помагаат да се остварат подобри социјални врски помеѓу народите и да ги срушат бариерите кои постојат меѓу нив. Воедно ги охрабруваме учениците да изучуваат странски јазици, бидејќи на тој начин имаат уникатна можност да ги читаат делата во оригинал. Значи, на денешниот настан имаме тука саем на германски книги и на француски книги, кои што тие ќе можат да ги разгледаат и ако имаат желба да си земат некоја книга да ја изнајмат за дома да ја прочитаат. Покрај Гостивар, вакви саеми беа организирани во Скопје и Битола и истите се реализирани со поддршка на Германско-францускиот културен фонд и Друштвото на македонско-германското пријателство.